имаме нешта, да. Значи, било каква промена на името ги го идентитетот. Секако дека ги допира идентитетот, го допира идентитетот. Мислам дека е наивно да се мисли дека не може да го допира. Не можете вештачки да ги издвоите идентитетските. Од темата на името на државата, конечно сите, значи да не е се повеќе јасно дека не станува спор за име на држава, туку станува спор за име на нација. Според тоа, идентитетските теми, идентитетските аспекти, идентитетските прашања и тоа како ќе бидат допрени. И тоа му е целта, значи може би не, ако вие се одлучите за прагматично да го промените името на државата, тогаш треба да внимавате, многу добро да внимавате, дека тоа може и може би по автоматизам нужно ќе се одрази на идентитетските теми, доколку не се обидите да ги затворите, да ги решите тие прашања, да ги заштитите тие прашања. Но да се мисли дека така наивно само с абстрактно име таму лебди, то можеме да се измислиме секакво, дека името обична абстракција што лебди и не е дел од стварноста што живееме. Значи, идентитетот е приказка за сам себе. Да, од тие приказки за сами себе сите сме создадени. Од поединечниот идентитет, не знам, мајка, сестра, не знам што се не можете да бидете идентитетски, до националниот. И, значи, секој идентитетска приказна е жив наратив од кој што живееме. Ако вие го промените името на нак, значи, не зборам за именување на држава, за целта да се промени името на нацијата, вие разнебитувате идентитет. И, од прилика, тоа е една од елаборациите, значи, без да користам никакви историски аргументи, без да раскажувам дека од Александар Панава му имаме право да се викаме, комплет да се викаме како што се викаме, комплет отфрлам таа логика, не ми е потребен никаков историски аргумент во трудот, користам постструктуралистичка методологија, која што се обидува да објасни како се конструира тоа, дека идентитетите секој се конструираат околу именувања и дека заради тоа не може да биде бенигна работа, дали ќе му смените на некого име или не. Добро. Не може да биде без последици. Секако, човек може да има само... Кога станува збор за стравувањата, дека идентитетот на македонецот е некако загрожен со преспанскиот договор, јас со месеци тврдам во јавноста, тука не мислам само на некакви изблици на приватни Facebook или Twitter профили, туку зборувам и за објавувани трудови, објавувани колумни тука во странство, добар дел во Грција, во Америка и така натаму, во кои објаснувам појавување на телевизија и слично, во кои што објаснувам дека не само што не е загрозен идентитетот, туку напротив со овој договор идентитетот на македонската етничка заедница во Република Македонија е сочуван. И околу ова право...